како што ви информиравме, направивме истражување во кое што видовме дека малку не е еднаков третманот на женските деца кои што се наоѓаат во воспитно-поправни домови во однос на машките, па ви сакале да го знаеме вашето мислење и став како комисија за спречување и заштита од дискриминација во однос на овој факт. Така, комисијата го виде ова истражување во медиумите, значи веќе беше дискутирано и претходно во однос на постоење на одредени индиции за потенцијална дискриминација врз основа на пол и род и во пристап до образование врз основа на личен статус на децата кои што се упатени во воспитно-поправен дом. И комисијата на денешната седница донесе одлука дека ќе покрене постапка по службена должност заради постоечките индиции кои што ги видовме во медиумите за постоење на овие два типа на дискриминација. Како што знаете, согласно законот, комисијата од која ќе покрене постапката се упатува барање за произнесување до потенцијалниот дискриминатор, можеме да извршиме увид на лице место и да ги преземеме сите останати действија кои што се предвидени согласно законот како процесни действија на комисијата и после тоа носиме мислење и препорака доколку утврдиме дискриминација. Значи во однос на тоа какво мислење би имале во конкретниот случај, би можеле да разговараме од кога ќе ја спроведеме постапката и ќе донесеме мислење и препорака.